Македонски медиа сервис mms.mk. Моја општина. Со средства добиени од европските фондови, Општина Карпинци ќе го развива и унапредува планинскиот туризам. Денес беше означен стартот на проектот кој според градоначалникот Јордан Насев комплетно би требало да се реализира до крајот на годината. Конкретно во Општина Карпинци со овој проект очекуваме да се реализираат 5 подпроекти. Односно, 5-те подпроекти се однесуваат на следните активности. Се очекува да се изгради 1 километар пристапен пат до село Вртешка и Планинарски дом во вредност од 8,5 милиони денари. Потоа мапирање на планинарски патеки, вкупно 14 планинарски патеки во износ од 1 милион денари. Реконструкција и адаптација на кровната конструкција на планинарскиот дом Вртешка. Изградба на вештачка карпа за искачување и за сето ова да биде во функционална состојба, исто така е набавена една универзална комбиниран ровокопач утоварач, тоа е машина која што би се грижала за одржување на овие патишта во износ од 4 милиони и 800 илјади денари. Купната вредност на овој проект, за што средства се обезбедени од европските фондови, а се реализира преку Светска банка, е 28 милиони денари, од кои со 18% или 5 милиони денари учествува Општина Карпинци. Реализирањето на овој проект ќе значи големи придобивки за жителите на оваа рурална општина, но и пошироко. Културно-историските и туристичките места во општината ќе бидат подостапни, ќе се подобри и олесни животот на жителите, а природните убавини на планината Плачковица ќе им бидат достапни на сите кои што сакаат да уживаат во нив. Придобивките за општина Карпинци, за жителите на општина Карпинци, ќе бидат овие културни, историски и туристички места ќе бидат подостапни за граѓаните на општина Карпинци, ќе се подобри животот на луѓето во општина Карпинци и нормално во околината на општина Карпинци. Ќе имаме побрз пристап и на жителите на Општина Штип и на регионот, значи да можат да ги уживат во овие природни убавини од планината Плачковица. Проектот Плачковица, уникатните природни убавини и различно културно-историско наследство е дел од проектот за локална и регионална конкурентност, финансирана со средства од ИПА 2 програмата во висина од 18 милиони евра и администрирана од Светска банка. Во овој проект владиниот придонес изнесува 3.176.471 евро. Моја општина. Македонски медиа сервис mms.mk.